بسم الله الرحمن الرحيم. Prenesu Bejhaki i prenesu Taberani. Pejgamber sallallahu alaihi wasallam zastana na rabot na grobot. Znači dženaze ima i grobot iskopan. I Pejgamber alaihi wasallam zastana nad grobot i go gleda i reče: Sawu al-lahd hadha. Ispravi ga ovdeka. Poravni ga od ova strana. Doteraj ga ovaka. Hatta vanne enha sunne. Kuri ashabite, pomisli deka to je sunnet. Deka to je sunnet. Znači, praksa, naredba od pejgamber da bide vakom grobot. I pejgamber se ne reče: Inne hadha la yanfa'u al-mayyit wa la yadur. Vika, ovo što go kažu vam, да биде гробот рамен, прецизен, убаво среден, тоа не му користи, ниту му штети на умрениот. Не му користи. Дали рамен, дали тесен, дали широк, дали прав, дали крив, тоа на умрениот ништо не му штети. Лакин на Аллахе, меѓутоа Аллах Азза ва Джелле, јухиббу Аллах сака, иза амиле ахадукум амелен, ен јуткинеху. Ко Аллах бара од секој од нас, кога некоја работа ќе работи, да ја работи со потполно совршенство. Иткан на арабски значи професионално, која ќе погледнат очите на човекот да има восхит. Што е восхит? Зачуденост. Кој ќе види гроб прав искупан, маша Аллах. Кој ќе види човек работи работа, маша Аллах. Изработено максимално, прецизно, квалитетно, стручно. Ама ова не се бара во нашава вера. Ова не се бара само во дунјалучки работи. Велик пегел се лему хадиса хи. Иза кефене хадуку мехаху фел юксин кефене ху. Кога некој ќе му спрема кефин на својот брат, нека го дотера убаво, бидејќи му е тоа последно одело пред да излезе пред Аллах за очен. Кефин. А не само ова. Пошто вели пејгамбер саслем, инна Аллаха јухиббу. Аллах сака. Кога некој од вас ќе работи нешто, е јуткине го да го направи правилно, комплетно да му го даде хакот. Не фушански, не флукни. أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها